Целта на проектот е да ги обедини сите напори со цел да се поттикне поголемо и поефикасно учество на ромската заедница во процесите на донесување на одлуки, за, значи, одлуките кои што ги засегаат нивните животи, а се со цел влијанието во креирањето на политики да придонесе кон крајно намалување на дискриминацијата која што, за жал, се уште, со која што се соочува ромската заедница во нашата држава. Поспецифично, фокус на проектот ќе бидат, значи, зајакнување на капацитетите и партнерство преку консултации и соработка на поголем број вклучени страни, како што се граѓанскиот сектор, јавните органи на власт, локалните и државните, правната заедница, пошироката правна заедница, како и ромските медијатори кои што ќе извршуваат теренска работа во рамки на проектот. Целни групи на проектот ќе бидат припадници на ромската заедница, каде што ќе се идентификуваат случаи на повреда на нивните човекови права. На долг рок се очекува, значи, да се подобри ситуацијата во однос на намалување на дискриминацијата со која што се соочува ромската заедница, и тоа во форма на подобрена одговорност на јавните органи кон организираната ромска заедница, воспоставување на ефективни механизми за партиципативно донесување на одлуки, значи со вклучување на ромската заедница, како и зголемен пристап до правда за ромската заедница. Значи, Сонце е организација, здружение на граѓани кој придонесува кон развој на ромите преку директна поддршка, застапување, лобирање и градење на капацитет на ромската заедница, се со цел да го подобри животниот стандард на ромите во Република Македонија. Тоа го правиме преку неколку програми кои што функционираат во рамките на Сонце. Тоа се програмата Сиклјовипе или па образование, програмата Састипе или здравство, програмата Англунипе, која ни е исто така напредок за застапување и лобирање на интересите на ромската заедница. Значи, тие три програми придонесуваат кон развој и подобрување на животниот стандард на ромите. Тука